По снежните врнежи патиштата во Куманово се проодни. Екипите на јавното претпријатие Чистота и зеленило од утрово се на терен и работат на расчистување, посипување на сол и опесочување на сообраќајниците во централното градско подрачје, како и на главните улици во приградските населби и селските средини. Се чистеа и плоштадите, тротоарите. Повеќе информации од изјавата на Сашо Томиќ, директор на комуналното претпријатие задолжено за зимското одржување во Куманово. Екипи на јавно претпријатие Чистота и зеленило од рани утрински часови интензивно работат на расчистување на централни градски улици, критични точки, места од приоритетни од прв ред. Имаме ангажирано работници кои работат на расчистување на централни градски плоштади, институции кои се битни за секојдневно нормално функционирање, пред Општински суд, општина, пошта, градските плоштади се чистат интензивно како би биле проодни за одење, движење на нашите сограѓани. Мислам дека некаде до 9, 9:30 часот утринава, околу 80% од градските улици беа проодни, безбедни за сообраќај, исчистени од сол. Наши екипи интензивно работат, значи поминуваат машини, фрлаат расипување на сол, на ризла. Имаме доволно количини на овие средства, по потреба може да интервенираме од фирма добавувач да обезбедиме додатни количини на сол. Значи, нашите сограѓани не треба да се грижат, интензивно работиме. Во меѓувреме пративме по расчистување на градските улици, пративме екипи во Едичка чешма, во село Тромеѓа, Бабин Дол, Доброшане, Студена Вода, село Пчиња, така да интензивно помагаме, иако не ни е тоа фатено во наша програма зимско одржување што ја правиме со општина Куманово, меѓутоа гледаме да излеземе во пресрет нашите сограѓани, сожители, како би овозможиле безбедно функционирање на сообраќајот и безбедно движење на нашите сограѓани.